Добар ден на сите, почитуван вицепремиер Николовски, почитувани колеги. Ќаф Асан е најфреквентниот граничен премин во Република Албанија, кој е инаку граничен премин од прва категорија, се наоѓа на паневропскиот коридор 8, исток-запад, и е четврти најфреквентен граничен премин за стокови пратки во земјата, преку кој годишно минуваат стотици илјади превозни средства и патници во и од Република Северна Македонија. Преку проектот финансиран од ИПА, програмата на ЕУ, во 2019 година направени се новите објекти на царинскиот терминал на граничниот премин Ќаф Асан. Преку овој проект успеавме да придонесеме за зголемување на пропускната моќ на преминот за стокови пратки, за намалување на времето потребно за вршење на граничните формалности и значително ја подобривме инфраструктурата за промена на современите средства за инспекција. Исто така, драстично е забрзано движењето на стоковиот сообраќај, кој последните години бележи постојан раст, просечно од 10 до 15 проценти годишно. При крај е и имплементацијата на решението за заедничко управување на граничните и царинските контроли со едно застанување, One Stop Shop, помеѓу нашата држава и Република Албанија, на Ќаф Асан Ќаф Тане, преку кое се очекува уште повеќе да се намали времето на чекање на превозниците, да се намалат трошоците на економските оператори и, најважно, да се намали можноста за царински измами поради непосредниот увид во комерцијалните документи кои ја следат стоката, а со тоа и се намалува можноста за корупција и се зголемува стабилноста и сигурноста во целиот регион. Модернизацијата и стандардизацијата на граничните премини се дел од активностите кои ги превземаме во насока на намалување на корупцијата, што е наш приоритет и е точка високо ставена на приоритетната листа на владата. За таа цел, во тек е реализација на проект грант одобрен од УСАИД, програма за грантови во вредност од 100.000 американски долари. Ова е во заедничка соработка со Царинската управа на Република Албанија, опфаќа набавка на опрема за контроли за двете страни на граничниот премин, стручен консултант, обуки и студиски посети за вработените од македонската и албанската царинска управа, во насока на забрзување во времето за контрола и воведување на заеднички контроли на овој граничен премин. Проектот се очекува да заврши во 2021 година.